Здраво, вие слушате радио канал 103. Ова е 474-та епизода, во која што чест ми е денес да разговарам со режисер кој што не се плаши да навлезе во абсурдот на постоењето и да го долови низ призмата на црно-белиот филм со помош на неговите пријатели. Тој е автор кој ги поставува неговите ликови пред свршен чин, да донесат одлуки кои или ќе има возможат нов поглед во животот, или ќе го завршат постоечкиот. Секојаш наоѓа место да ја протне комедијата во секојдневното постоење, но и да допре до проблематиките и тегобите на човечката екзистенција. Задоволство ми представува што во емисијата ми гостува Јован Сраканец. Добре дојде. Добре најдов, фала на поканата. Како вовец си ми скоцкал, сега немам поима што да кажам. Ова е сето тоа што ти си го направил, затоа мој поглед. За твојот поглед ќе кажеш и ти самиот како гледаш на нештата, а денес сме во едно ексклузивен екстериер со оглед на тоа што немаме можност да разговараме во рамките на самото радио, меѓутоа одбравме еден многу подобар поглед со езерце, со зеленило, така што ако ништо друго, барем батериите постојано ќе ни се полнат тие душевните и тие физичките кои што ги имаме. Кажи ми, како за прв пат се соочи со филмската уметност? Во киносалите, на малиот екран, каде ти беше првото изложување? Па би рекол дека на малиот екран, и тоа беше птен мал екран. Тоа живеевме во Капиштац. Супер. И од филмчињата што ги имавме гледано, Джеймс Бонд, не знам, некои други такви што не можеш да ги утнеш како мал. Супер. И почнавме со брат ми и со браточерите да си правиме кратки филмови. Откачане. Одлично. Како еве исто, Джеймс Бонд оди пука, Джеймс Бонд со девојка, Джеймс Бонд ретардиран оди на лекар. Супер. И така имавме некој серијал на некои можда 3-4 филмови, Retarded Legends, не се викаше. Ако можам да ги изведам, да ги... Тоа би било убаво ако ги дигитализираш. Да, сигурно. Понатака, ако смеам да продолжам. Слободно. Во средно исто така имав искуство со еден или два кратки, сасвим аматерски филмови за историја требаше да снимаме, учевме тогаш за третиот рајх за Германија, за тоа сними филм. Повеќе имаше, во филмот имаше повеќе блупери него што беше самиот филм, тоа беше интересно. Кога дојде време да се запишувам на факултет, не знае што точно, пола саат бев па таму со координаторка што е ваму во ново, што ни помага да се одлучиме и да аплицираме. Така. И ме прашуваш кај ќе идеш на факултет? И тај што има најмалца работа, што има најмалца, што има филм. Добро. И така се решив, ајде, пошто имам семејство исто во Англија, таму отидов. И не дека имаше многу работа, имаше многу интересно беше, брзо помина учењето. И мислам дека сум теориски добро сум подкрепен. Одлично. Поради тоа. А кажи ми, кое ти е најдоброто искуство на гледање на филм во кино, кое што ќе го паметиш? Кога успеал некој филм во кино сала да те допре и да те остави без зборови или едноставно да те фасцинира со тоа што си го погледнал? Еве не знам дали можам да кажам дека е кино сала, мада беше предавална на факултет, okay. Мислам дека се фигурира, добро. Тогаш за прв пат го гледав All That Jazz. Супер. Имаше некои сцени што ми беа оставиле впечаток. Како моментот кога има инфаркт, не помнам како се вика, Джо Гидиен, главниот мислам дека беше. И тоа е сцена каде што тој и глумците, како дел од мюзиклот што го прават, имаат читачка проба. И сред сето тоа смејање, читање, сред сето тоа, тој джагор, добро. Се стишува и слушаме исклучиво негови звуци, како тоа станува, и слушаме цигарата, како така, ја мрда во раца, како... Звучните ефекти, добро. Звучните ефекти, како од тропка по гелендер или нешто, и тоа осекјам, ги гледам, имаме кадри од тоа како врискаат, како се дерат, како се смеат. Многу е тивко. Многу е тивко за таква сцена и таков контраст создаде што ми остави впечаток. Мислам дека беше еден од првите филмови или ако не првиот филм вака на некое јавно место каде што заплакав. Так, значите тоа. Тоа не е мала работа. Дефинитивно. А те прелажал некојаш некој омот, некоја премиса, некој синопсис или можеби кастинг да погледнеш филм, меѓутоа комплетно поразлично искуство да имаш по гледањето. Општо? Да, донете секој втор. Добро. Океј. Не знам последно. Што се должи тоа? Како мислиш? На што се должи да разочарувањето, ветувањето кое што не е исполнето? Па еве први две нешта што ги
што ги гледаме во однос на некој филм е името и постарот. И добре, тоа треба да не привлече. И во тоа се доста успешни, особено американците, Холивуд, така, и како платформи како стремио, како Netflix. Така. Или па чак на IMDb да отидеш. Така. Ке ти фати око некој постар, некој има, и ке пуштеш, не знам, бе, можда некој 30-40 филму последиле пола година, имам okay, пуштено 15 минути само и викам доста. И исклучуваш, така? Така. Okay. Значи незадоволително е тоа што се нуди и тоа што го добиваш, се две сосема различни работи. Не, мада мислам дека не само јас, сите сме во таква потрага по некој филм, леве, конкретно во мојот случај филм, да не трогне, како што има трогнато еве Ода Джез или Джокер, би сакал да кажам, или Офорија како серија, True Detective, те мислам нека ни се врвните. Има допрено до тебе на интимно рамниште, си носталгично врзан кон некој филм кој што, иако не е добар, според твои критериуми, сепак ти се допаѓа заради тоа што ти е еден вид на guilty pleasure. Да, сигурно, има повеќе, фала Богу. Добре. Майк Майерс со Wayne's World, со Austin Powers, тие се... Одлично. Тие се супер, исто така... Amazon Women on the Moon. Добре. Тој, не знам дали го имаш гледано, почнува со тоа што... Колажа на филмови, и почнува како телевизиска емисија. И вика тој водителот, во вечернава програма, нема да има никакво прекинување, джех, прекинува. Да. Цел филм тоа се случува. Има некои десетина програми, сите стигаат до пола и се прекинува и иде на нова. Одлично. Постмодерно. Да, може така да се каже, бада тоа е, значи, тежок термин. Хумористичните филмови од секоја што би те влечеле, парем на ново рамниште да ги гледаш и да ги ужмиш. За гледање, да, сигурно, за создавање... Немаат збора на факултети, луѓе со кои што се дружам, колеги, дека филмови се... дека комични филмови се најтешки за изведување. Така. И се согласувам и за тоа немам таков потфат. Добре. Бар нема да се обидам таков потфат да направам во скоро време. Окей. И не надо ќе покажа понатаму. Си се предомислил некојаш за некој филм кој што не ти се допаднал на иницијално, на прво на гледање, меѓутоа, не знам, со второ прегледување, со тек на време, со тек на искуство, го имаш променето тоа, мислам? Во моментов не ми доаѓа нешто такво на памет. Нешто што да не ти се допаднало на прво гледање заради тоа што, не знам, во тој период не ти не си резонирал со делото, или па може би била обратна ситуација, нешто многу да ти се допаднало на прво гледање, а кога го гледаш со денешни очи да не е издржано. Така? Ау, да. Или обратно. Да, македонски, да, до Балчар. Добре. Окей. И тоа бев пред некој можеш 5-6 години, не, 5 години нека. Бев уште на факултет, се мислев за критичар, фала Богу, дете што можам да знам. И не само што го гледав и мислев дека е феноменален, туку иземав, напишав критика и ја однесов, како се вика, има еден проект, Владко Галевски, мислам, нека го држи, како се него памтам, како се викаше, му го пратив него, му пратив и на кој бе на 20-та така таму што работа, и го пратив да ми го постираат, не да ми го вратат со коментари, ми го вратија, ми рекоа, не е добра критикава, чеки да помирам. Да. Добро, Владко знае да го напомене тоа. Да. Имаше некои момент, имаше некои 5-6 коментари што беа главно не беа толку негативни, колку што јас ги сватив многу лично и рекоа зошто не си обрнал внимание на продукцијски аспект, на ваков аспект. И мене не ми се свигаш воопшто, престанав комуникација и го гледам пред година дена филмот и си викам, стварно е за нигда, но ни требаат такви работи. Како, мислам дека како македонци немаме доволно македонски филмови, баш за тоа имам напишано едно кратко сценарио сега пред месец дена го. Би сакал да кажам дека е завршено. Добро. Дека се бави со такви тематики. Супер. А кажи ми, видеотеки, DVD-теки имале некаков удел во твојот живот или растнеси со стриминг сервиси, со дигитално преземање на филмови? По поглед на создавање на собствениот вкус, пред се, како љубител на филм. Сваќам, вака што ме прашуваш овие прашања, ме навраќаш на работи на кои што немам вака... Не можам да се сетам на само акто, како ми спомна некој, па си мислам... Имаше видеотеки во мало, одавме, претежно игри земавме тогаш, ама и филмови. Супер.
филмовите, мада повише ги имаше тие штандови што се на площади или не знам така, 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 таму така. Земавме. Така е. Тие две во една што се за 150. Тоа, тоа, тоа. Колекции имаме од нив направено по домовите. И тоа можев исто така да си направам на факултет кој тидов паралела, пошто кога беше во, ако не слажам, во 30-ти, 40-ти, 50-ти во Америка, студијата правеле А филмови и Б филмови така. И не давале А филм без Б филм во како дабл фичер ги. Така, и ти мора да ги гледаш да, да. Двата. Така. И тоа мора да ги продаваш, извини, да не ги гледаш. Мора да да се прикажуваат во киното да, да. Двата филма. Да, да. И така ми беше и затоа имав не дека бев принуден, али ете си добил уште еден филм, зошто не го изгледаш. Точно. И најинтересно ми беше како успеале да ги спојат тие филмови како Джеймс Бонд и не знам и Scary Movie тројка. Окей. Okay. Две. Која е нишката, да, да, да. Тоа по-кративно од било кој филмаджија уметник кај нас. Така е. Имало некој филм кој твоите родители не ти го дозволувале да го гледаш, некако си забрането богатство? Да, имало да. Некоја црвена линија? Имаше неколку црвени линии. Една, мислам дека најригорозната, најстрогата линија, беше и Eraserhead од Линч. Добро. И со право, татко ми не ми даваше да го гледам, не ми даваше да го гледам сам, не ми даваше да го гледам ноќе. Океј. Okay. Јас баш тоа okay. го направи. Бунтовникот во тебе се појави. Добро. И ја после со недели не можев да, да спијам. Како што ти треба, нели? Со тоа што не е толку, фала Богу го имаш гледан, не е толку како страшен е? Визуелно, колку што е психолошки, нели? Да, ти кај една. Допира на други нерви тоа. Те тера тоа друго да размислуваш и повеќе да. не е страф што те држи буден, туку тоа размислување, тој осет како што го има тој Дамоклов меч во филмот, така и се сеќав како над мене да има некој. И дека ако не останам буден, дека ќе падне, тоа е тоа. Ги развело твоите ноќни мори во најмала рака. Ау, да, да, ја уште така не можам, особено од хорор филмови, што ми е чудно, абсурдно дури. Ако гледам јас хорор филмови како Hereditary, ја не можам да спијам после, не доаѓа лесно. Не е лесен филм за спивање, да се разбереме, Ари Астер е мајстер. Ова е само еден мал вовец за кој што ќе разговараме со Јован за неговата љубов кон филмот, меѓутоа ќе продискутираме во наредните бегувања за начинот на снимање, ќе разговараме за подготовката на сценаријата и работата со актерите и секако за крајот на емисијата ќе продискутираме за неговите филмови кои до сега има снимено и за филмовите кои што му престојат. Така што Данса Макабра е емисија во која 12 сезони се зборува за уметност, воборува против лицемеријето, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите. Целта на емисијата е да се доближи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметност и реалност. Вечерва има закажано полноќен танц со смртта по 474-ти пат. Јас сум Златко Јелески, а ви останете со трансмисијата на канал 103 до крајот на светот. Вие слушате радио канал 103, емисијата Данса Макабре. Со мене во оваа емисија ќе ме дружи Јован Сарканец. Кажи ми, на кој начин ти го промени гледањето на филмови школата во Нотингем и што е тоа што ти го понуди, што го нема тука? Аналитичката школа на англизите, мислам дека е сигурно најголемата разлика која можев тогаш и сега да ја воочам. Супер. Поспоредба со нашите школи тука со ФДО, така. Со ЕСРА, чак и со ФИОФа, што беше неколку години во Охрид. Така. Таму немаше, јас бев на критика таму, нели? Така. И немав толку шанса да видам како таму прават филмове, како се врши продукција. Имавме еден предмет на крај на шестиот семестар, тоа беше кратко, беше 3 минути, не кажа, направите филмче. Добро. Не беше нешто големо, за нигде беа сите филмчиња. Окей. Okay. Ама битно ни ставија камера во рака и ни рекоа, ај спремни сте се, може да. Ама мислам дека тогаш не ми се допаѓаше тоа што сум исклучиво на критика, сака повеќе да правам филмови, но сега кога се навраќам, мислам дека тоа е многу многу добра основа. Така е. Затоа да можам да се пронајдам како прва, после да се утврдам како режисер. Така е. Тоа ми е целта. Меѓутоа, на што се навраќаш, па кога ќе се присетиш на што ќе те врзува од спомените со академијата? Извини пак. Пошто ќе се сеќаваш еве кога ќе се навратиш денес на студирањето, на што те подсетуваат? Вака предавањата, вежбите. Што ти да, во однос на предавањата, професорите најголем впечаток со тоа што беа отмени топли луѓе.
полни знаења и еве менторот што ми беше мене за дипломската Джан Лука, он имал работено на неколку Star Wars филмови во саунд дизајн. Супер. Ја бев паднато несвест тогаш и особено што ми беше дипломската за музика, за музика во 2001. Ја мислам дека на поточно место не можам да бидам. Да. И уште си одржувам контакти со него, му го пратив последниот филм. Ми дава многу многу убав фидбек, затоа сум благодарен. Супер. И тоа е највеќе. А кои совети го има даден од твоите професори, па и колеги кои што до ден денес го применуваш на сет? Ти се покажало дека е делотворно? Та некоја сугестија која што те предупредиле да внимаваш кога снимаш? Има полно. Најважно, мислам дека, според мене лично, можна за тоа ми има ставено најголем впечаток, е да си скромен како уметник, скромен како архитект, речи се. Да сватиш дека тоа е, може би е твој филм, може би ти си и автор на филмот, но ти имаш една екипа, една војска од уметници зад тебе и ти не би бил ништо без тоа. И затоа мислам дека што повеќе почит се дава на екипата, толку подобар испаѓа проектот. И се трудам тоа да го направам. А што па те изненадило на професијата на сет што не те научиле на школа? Тоа што не ти го кажале додека си студирал. Еве јас научив да пишувам сценарија од курс за кратки сценарија, за кратки филмови. И така скоро после тоа беше дидактички, па сакам да кажам дека највеќе научив за сценарија по снимањето. Е првиот филм Ес. Тој го снимив и сватив колку дупки има во приказната и сватив колку има неизведливи агли, колку после не се лепеше во монтажа, требаше цели сцени да менуваме. И тоа ми е филм кој што се срамам да го покажувам денеска. Ама мислам дека школа е. Така, првите. Нема режисер без лоши филмови. Точно. И тоа е окей. И не може да има режисер кој што е комплетно ефективен, мислам. Ќе го загуби квалитетот ако е некој, ако сите дела се исти, мислам, ако сите се добри. Да, тоа е веќе надчовечки, така, не е невозможно. Не, нема. А колку па технологијата и незиниот избор има удел во постигнување на квалитетот на филмот? А тоа е тема во која јас најмалку се разбирам. Добра. Во однос на камерите, објективите, што опрема да се користи, во кој програм да се монтира дури за колку. А колку сметаш дека е пресудно да имаш подобра опрема од колку? Па сметам дека е дефинитивно игра голема улога. Ага. И сега, пошто точно не знам, би оставил другите да кажат за мене, со тоа што им верувам, кога ќе ми каже монтажерот ова не може вака, мора така, ќе пробаме на повеќе начини, така. И тоа што функционира, нема сега моето да. Нема бегање тоа. Да. А подготвен си да снимаш еден час плюс со тоа што би ризикувал да ја измачиш екипата за доброто на филмот? Кога е дојдено веќе крајот на снимањето и ти знаеш дека го немаш добиено тоа, ама дека ако вложите сад, два, три плюс, ќе се сними, подготвен си на тоа? Еве рецимо, ако снимаме, да кажеме, 10-12 саат, треба уште 2-3. Тоа. Така? Да, ако е нешто што многу ми значи, да, со тоа што би надокнадил, фала Богу, на задња клапа. Окей, фер. Ќе скратиш на друго. Добро се почитува тоа. Колку тейка правиш најчесто? Помалку, 10-на, 20, колку? Тоа зависи со која екипа снимам. Се договараме предвремено со прв асистент. Така. По главном би рекол дека се 3-4, но некогаш сме биле готови во 1 или во 2, зависи колку се мачни кадрите. И колку се извежбани. Извежбани, колку се долги, така некои сме одале до може до 14-15, што не е толку страшно ако се кратки. Кратки, ако се да, тоа се 15 минути сепак. Која беше најпроблематична сцена за снимање, ако можеш да се присетиш од твоите филмови, која ти има изедено најмногу тейка, а што па најгладко се снима? Тоа, мислам, нека увек ќе бидат мастери најтешки за снимање, така. Кај што имаш поглед на целата акција, така. И мора сите да се соодветни, да се технички да е исправно, глумците да се феноменални, за да може да се значува, изкомпонира после. Да. Значи мастерите ти ја земаат најмногу, да. А конкретно е од Baking Tuesday, пошто целиот филм е еден кадар, една сцена. Ти кажам право, не знам точно колку пати го снимивме.
Ова не беше првиот тейк, најверојатно ова беше... Не, можда некој 9 или 10, така. Да, верувам дека имаше 15 сетина. Mm-hmm. Со тоа што трае, еден тейк траеше 6 минути, 6 и пол минути. И нема враќање во него, и ако сгрешиш, нема како тука да те спаси монтажерот. Да. Е, особено пошто е доли бек на крај, повлекување, цело време е статичен, па имаме повлекување на камерата. И пошто јас со помош на продуцентката рачно си го правевме долето, се викам, не може да не се искористи ова, и запнавме. Интересно беше. Така. Мора моментот и да се погоди кога, нели, да настане повлекувањето. Колку се забораваат маките на скаутингот кога ќе се дојде на сет? Имало некогаш некои локации кои што не си можел да ги добиеш, а си сакал да снимаш таму? Тоа мислам дека не би можел да го одговорам како прашање, кој што... Три од филмовите кои што ги имам снимано се на локации што веќе ги знам. Вториот филм ми е у канцеларија, третиот филм Last Light ми е у куќата, а првиот ми е во куќа на другар, така што имаш сите, контрола, да, си сите три места добра. Биле под целосна контрола, сум ги знаел точно какви се. Едино за directing nonsense кратките филмови, тие тука во парк, тие биле импровизирање на самото снимање. Изгледа убаво овде. Ке го снимаме овде, зашто да не? Супер, да. Само... Моментално сме на местото на злосторството. Да, тука мислам дека Breathless го снимавме. Аха, добро. Ако не се лажам. И тука еден по еден, па ја сите на земја од страна не гледа, овие се вбуди. А, тука е, значи, кога да, губат здив. Тука е, добро. Окей, на сетот сме моментално, значи. А, кажи ми, лесно се помируваш со загубен актер или па опрема која што си сакал да ја имаш, како се носиш со препреките од овој тип? Во контекст на, ако си сакал со некој да снимаш, па не е дозволен или па, мислам, нема време, како наоѓаш решение, бараш негова алтернатива, терминот на снимање го поместуваш? Па таква е струката и бара да сме брзи со нашите одлуки, особено кога си ден пред снимање, да, да. И ке ти откаже дали глумец, дали монтажер не е толку страшно, али DOP или... Да, па, да, да. Мисля, нема мене случано такво нешто. И да не ти се случи. И да не ми се случи, може да ми се случи, за да научам. Така, добро. Можам да се снајдам. И така, често се случува за директни нонсенс, или сега за спотов што го снимавме. Така. Последно, недела дена пред да снимаме, секој ден ни откажуваше по еден глумец, секој ден ногевме нов. Добро. Е, сега не беше тоа моја обврска, затоа не можам да се бунам, тие што беа задолжени си ја завршија многу добро. Они си се снајдаа многу добро. Супер, браво за нив. Хвала им за тоа. Па, и за време на снимање, мислам дека повеќе ми снимаат случајно такви пречки. Имаше една сцена со првиот филм со Ес, кај што има фрлање на бодеж, на ноже едно во дзид. Да. И мислам дека 5-10, 15 пати го правевме, па имаше... Не е лесно. Камерава се движи надоле, па не знам што. Добро. И тоа чак и се наутив, пошто имаше тогаш дел од екипата, малце... У стил на шега, ај и јас ке фрлам, па ти ке фрлиш, па малце се пропасти дзидот, па тогаш се изнервирав. Али тоа не беше дзид, беше... Стиропор? Не. Стиропор така, беше, така. Да, обоен стиропор, што го правевме ние со главниот глумец, го бојавме ние. Така. Тоа е многу интересно, кога имаш толку многу, си имаш вмешано во твоите филмови, па правиш од се по нешто. И затоа малку како повеќе свој многу лично го сватив, тоа се изнервирав, се побунив кај продуцентката, немој да не права тоа ни така. Да. Секогаш треба нов дзид да имаш као резерва, мислам, тоа е тоа. Ама окей, луѓе сме се разбрав, нели? Аматери сме ипак, не. Така е. Ќе се случуваат такви ствари. За помирување тоа одма пошто немаш време ти за да не се помируваш, нема време да се каеш, да се буниш. Така, така. Смислуваш како да се изреагира, како да постапиш, некоја друга чара. И тераш со тоа. Верувам дека и на Санта Сангре доста вежбале за ножевите да ги закачат во моделките. Кажи ми прв ден, прв сет, можеш да се присетиш кога ти бил, кога си присуствувал свој или туј? Прв ден, прв сет? Да, тоа беше чудно искуство, мислам дека 2014-та беше Деца на Сонцето. Така. На Митрикевски. Така. Јас се знаев тогаш со Саша Станишич, тој не знам како што работеше таму, али знам дека мајка ми некако ме бутна таму, како ранер. Добро. И тоа беше баш сцената кај што водат љубов тие двајцата. А ја тогаш не знам колко имам, пред 7 години. Ма да не бев внимал 17 години. Добро, да. 17 години и ми викаат, дјада, ме интересира, нели се, што се случа? Така. Ај не, за тебе, дете си, ги гледам,
митрикески таму им збори, па и идеш, водиш љубов, ја легнуваш, не знам што. И таман го правим обед, ти си ранен, ај по бурек. Да! И толку го донесов бурекот, се шлаев со воки токи поладен. Си е завршија работата, ти ништо од акцијата не биде, за жал. А не знам па кој ми правеше му обед, ова не беше сигурно на прв сет, али интересно ми беше било запамтено, мислам дека беше кај Вардан, така, на мој што беше снимање, некој ми спомна, дека некој друг на некој друго место објаснува како се збори со воки токи, значи стискаш, јадеш гомна, добро. Пушташ копче, он јаде гомна. Добро, добро. Тоа е методологијата, нема бегање од тоа. Кажи ми колку ти се важни вежбите со актерите пред снимањето, ги практикуваш? Ги практикувам чисто поради тоа што сакам да знаат како да се како да се однесуваат, како се осеќа ликот. Како се осеќа ликот во таа случка, во таа сцена, за да може повеќе ми е за они дома да може да си го размислат. Добро. И кога доаѓа време за снимање, секако им давам простор за импровизација. Okay. Секако тоа мора да помине. Значи го дозволуваш тоа на твојот сет. Е, најголемите, некои од најголемите најинтересните сцени се импровизација со Индиана Джонс, кај што во првиот филм се среќава со ја брка женската и се среќава со еден араб огромен со сабја, со меч. Да. Прави некој гестикулација тука да се покаже дека јако овој Диана Джонс вади пиштол, го пука. Да, и тоа Харизон Форд го има спомната, пошто имало некоја многу комплицирана сцена за снимање, рекол што ќе се замараш. Ајде, ќе го пукам. Полесно е тоа, поефективно. А па дали им даваш домашна задача да погледнат одредени филмови за да може да влезат во тонот, можеби кој сакаш да го постигнеш пред снимањето на твој филм на екипата? Им спомнувам филмови, или нели со мудбордот, така? Може да се посочи тоа највеќе. Така. За екипата тоа, да. За глумците и за глумците? А за нив дали па им даваш биографија за карактерите или поставаш простор да истражат и да дојдат со некој нивен пристап. Да, во секој случај им давам и карактеризација на ликот, добра. Тоа е неопходно за развивање на нивната глума. И на пола пат се пресретнувате или? Да, мислам дека сум бил среќен во последниве два филма. Каде глумците своеволно посочувале други филмови и имаат подобрено глумата со нивни гледања. Одлично. Еве Лазар, речеме од Last Light. Лазар беше супер, многу се внесе во работата и затоа има огромна почет од мене. Поради тоа што дури влезе и во како би пишувал ликот, дали со лева, дали со десна, така, дали ручка, навлегуваше во свој односи со, како да кажам, со реалноста, малку глуп израз. Добро. Како би се осеќал ликот во тој случај, во безизлезна ситуација, да се наврати на таков момент и да изводи повеќе некој пристап на метод актинг, за да биде подоверливо. За да се суживе, да биде поверливо. Би работел со натурщици, деца и животни, трите клетви? Да, ева последново сценарија што го напишав, ми е со дете, со девојче. Мада сите ми зборат дека е прескап филм за снимање, така што ќе видиме за понатака. Со натурщици, еве директен нонсенс имам. Да, тоа е снимано. Животни? И тие не се контролираат. Животни не се, мада немам искуство, не. Добро. Не знам колку многу може. Би се нафатил? Да. Okay. Да, секако, okay. Зошто да тоа, не? Тоа ми беше прашањето дали би работел. Се случило да не можеш да добиеш сакан перформанс или па изглед на снимање на некоја сцена, па драстично да си морал да ја промениш. Нешто да не си го добивал тоа што било зацртано, па да мораш да носиш некако решение. Дали сум бил незадоволен? Да, сигурно имало многу такви случки. И повеќето од случките не сум менувал нешто, барем не поради моја одлука, туку поради друга одлука, чија ја почитувам. Добро. И главно гледам да научам од тие грешки. Добро. Ако не можам во моментот да изреагирам, да го подобрам. Добро. Пошто тебе нема половен дек го вади Good Will Hunting на 38 години. Јас следнива 10-тина години имам простор да правам колку сакам грешки. Така. Пер. А се случила некоја среќа во несреќа да си планирал еден начин да снимаш сцена, меѓутоа на сет да си ја снимил со сосема друг пристап, кога имаш дојден од самиот простор да те инспирира или да
смениш начин кој што на една форма си планирал да го решиш? Да, тоа повеќе, мислам дека се случува кога има помалку инвестирано во предпродукција, mm-hmm. дали во сценарио или во скаутинг. Па, еве со спотов сега што го снимав, mm-hmm. таму имавме највеќе импровизација за користење на интериорот, на уким, да, на филозофски, да, таму да, не можеш да фатиш лош кадар, пошто mm-hmm. тој брутализмот може да вака како стилна архитектура не е баш најповолен за живење, за... Ама е таму доволно добар за снимање. Така е, абстрактен и може да се искористи тоа. А имало моменти кога си сакал да се откажеш од филмот, да кренеш раце? Да, и тие трајале, може би, максимум некои 5-10 минути. Пошто така кој ќе... Нешто нема кој да отида на мој начин. Си изнервирам, 10 минути на раату ќе се изнадурам и ќе се вратам. Добро, значи така ја подигнуваш глава. Да, да. Добро. Самиот си се мотивираш. А, на кој сегмент од снимањето најмногу се гордееш? Нешто што гледачите не го забележуваат, ама тебе те подсетува на снимањето зад кулиси? Нешто што може би нема да им падне во око кога ќе го погледнат, ама со оглед на тоа што ти го имаш поминато процесот на снимање, тебе ти значи? Не би рекол дека не може да се види на малиот или големиот екран, добро, али атмосферата на снимање многу влијае на проектот. Mm-hmm. Еве на прашливи цвекиња, на пример, кај мир имаше феноменална атмосфера. Супер беше кога уживаш така да правиш тук филм, тоа мислам дека успех е само по себе. Така. А си пробал некојаш некоја сцена со друга музика која што не си ја искористил? Temporary Tracks. Temporary Tracks. Да. Како привремена музика која што си ја ставил, меѓутоа си ја сменил кога. А, така, така. Мислам дека цела музика што имам право на... Дождав не смета, така? Само атмосфера додава, нели? Така? Сите филмови што ги имам правено, мислам со истиот композитор, ја Лукар. Ја би сакал да се го задржам. Супер. Поради тоа што си е феноменален во тоа како размислам во однос на музика, што може да ми представи. Кога ќе се направи некој филм и идеме во Picture Walk, измонтирана, залепена сега што треба и чекаме да се направи музиката. Да, му праќам да ми направи неколку траки, гледам што ми се свиѓа највеќе, седнувам со него, тоа ми е најважно. Седнувам со него и некогаш можеби со денови гледаме, размислуваме ќе му дадам некој правец, ама тоа ми е интересно, ми е дека заедно ја правиме музиката. Уже тука вам правиме на кратка пауза со оглед на тоа што ќе уживаме малку од дошто. Вие слушате Радио Канал 103, емисијата Данса Макабра, 474-то издание. Со оглед на тоа што бевме прекинати од дождот, времето ќе виде на наша страна и ќе може да продолжиме разговорот со Јован Сарканец. Кажи ми, што бараш од еден кинематографер? Снимаш најчесто со Исток Чаповски и со Дона Дамес, како не се лажам, барем во досегашните филмови, а и со други соработки што ги имаш остварен. Кажи ми, што е тоа што треба еден кинематографер, еден диопи да го има за да може да ја достигне твојата визија? Еве, моментално, највеќе мислам дека барам од кинематографот, грубо кажано, да ги пополни дупките на знаење што ги имам јас во однос на кинематографија. Океј. Не сум толку запознаен со визуелниот аспект на филм. И мислам дека со тоа што работам вака со кинематографија се подобрувам тој поглед, се надавам. И дома исто ќе попалам, хвала Богу. Они се вршат многу добра работа. Со Дона ја сум презадоволен со последниот филм. Имам аплицирано на филм Freeway на повеќе фестивали за конкуренција, што ја конкретно за кинематографија. Супер. Па да видим и она некоја награда се лапне. И треба. Кажи ми, треба да има режисерот одговори за сите ликови? Во однос на нивната приказна, во каков е ликот, во што се случува во нивните глави? Да. Не. Окей. Мислам дека треба да се остави одреден простор, за да можат да биде мал тој простор, да можат самите да се одлучат како сакаат да го пополнат. Ја можам само да им кажам што сакам да видам, а они можат да го одглумат, тоа што ќе го додадат како зачин во чорбата може да биде
тайната... Тоа што фали. Тајната така, состојка тајната може состојка, да биде. Да. А која па одлика според тебе треба да има еден режисер за да биде добар? Еве спомнавме скромност преска. Истрајност. Исто така би посочил. Знаење од повеќе области. Океј, супер. Тоа мислам дека е пресудно. Затоа што кај нас не гледам многу режисери да взимаат да читаат повеќе литература што не се однесува на филм или чисто класици или па да се разбираат во други уметности, во личната доградба. Да, во вајарство, во архитектура посебно. Во архитектура. Таму сакам исто така да се да се подобрам во знаење, пошто многу е важно кај се снимаат, правевме на позата муабет за West Wing. За епизодата со катедралата. Са, не е случајно избрана конкретно таа катедрала. Така. Може би не ни влијае толку многу кога гледаме дека е од висока готика, дека е тој архитект, дека е дел од ревайвал движењето во 19-тиот век. Меѓутоа импозантно делува во кадрот и има таа функција. Да. Тоа е клучно е поврзана со сцената и не би било исто без таа графа. Така. А дали па има режисерот етичка одговорност врз снимениот материјал? Ау, секако. Секако. Добра. Со материјалот, тоа што не само како или што прикажува тој со својот филм или било какво аудиовизуелно дело, туку тоа е одговорен за како се создава, како се делка мислењето и гледањето на пошироката публика во тебе, во една држава или на меѓународно ниво. Така. Тие што прават филмаџи, тоа ќе го гледаат луѓето. Така. И најчесто во Македонија немаме избор, имаме кажа дека имаме малку серии, малку филмови за гледање. Така. И некои од нас не се задоволни со тоа што ги има малце, па да можеме да пребираме. Вака имаш едно нешто и тоа, како во Југослава, имаш два канали и... Тие се, нема алтернатива. Разновидност, мислам, дека е необходно за развивање на конкуренција и на квалитет. Така, диверзитет, значи. Докаде па би дозволил компромис на твое дело? Каде мораш да повлечеш линија? Која е тие црвената линија? Мислам, дека црвената линија би била околу... приказната, еве не би кажал конкретно сценариото, ама приказната и музиката. Океј. На тие два аспекта би се задржал највеќе. Добро. Тие боишта не ги попушташ, така? Не, пошто најголем фокус ми е на тие две, и еве ако фала Богу, ако увидам дека грешам, си признам, ти кажам да така треба да биде и ќе биде. Ако е подобро, зошто сите добиваме од тоа? Да. Секако. Сите добиваме. Колку од филмот останува со тебе по снимањето, колку те менува, што оставаш од тебе во него? Колку те менува како личност? Ја би кажал дека со тоа што ме менува, тогашната личност, тогашниот Јован останува со филмот или Джон, зависи. Така. Зависи кој ти се обраќа. Зависи кој ми се обраќа. Секој филм ме менува и се надевам дека сите понатамошни проекти ќе ме менуваат уште повеќе или... Не мора повеќе, туку по-конкретно, повеќе да биде на кај правецот во кој што сакам да се развијам и да творам. А за тебе е поголем предизвик е работа на трагедија или комедија? Па, утврдивме дека комедија, во првиот дел. Со тоа што не е ни лесно пишување трагедија. Ма да, општо пишување сега не е лесно. Ако генерализираме. Како млад. Филмаџија како млад сценарист пробувам да се пронајдам. Океј. Веќе траела, не се брзаме нигде. Така е. Кој жанр па сакаш да го испробаш, ако никогаш не би го снимил, кон кој имаш одбивност? Каква верзија? Ти кажам право, сега што спомнавме Хередитери, мислам дека Ари Астер ми има наговорено дека морам да се пробам хорор да направам. Иако не ме влеча. Не е важно, ти треба да се пробаш, не мораш, треба. Добро, а што не би снимал? Што не би снимал? Што сметаш дека не ти исполнува ни како автор и не ти дава сатисфакција воопшто да дадеш твој печат, твој подпис? Тоа е тешко прашање. Не би рекол дека не би ми донело задоволство, ама ева
мюзикл. Так, тоа е тоа, тоа е најчестиот одговор кој што го добивам. Така? Да, мюзиклот го избегнуваат најчесто. Да. Автори. Гледам и зошто нешто дека... Зошто сметаш дека постои таа верзија? А верзија? Да, кон него. Или неисполнителна сега. Поради тоа, еве јас за себе ќе се кажам. За себе ќе се кажам, дека ја не сум толку музички спретен, за да можам да си дозволам да напишам песни. Okay. Да, да можам да, да творам сам. Да компонираш. Да, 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 бади текстовите да ги пишувам. Покрај тоа што имам неколку... Имам како мал поезија пишувам, нали тоа далеко од нека певлива стихотворба. Е сега... Еве како Джон Карпентер, ја би сакал понатака да... Да се научам да си компонирам музика, своја музика. Так, тоа е уште еден твој израз дополнителен. Да. А, кажи ми, кој е твојот однос со критиката на твоите филмови? Сметаш дека е потребна или па излична? Сметам дека е потребна, дека е добро гледање, дека е крај на денот е неопходна. Мене многу повеќе ми значи, има да и на другите предпоставувам. Повеќе ни значи кога ќе ти даде некој, еве било каква, каква критика, не мора да е толку добронамерна, али во секој случај е подобро тапшање на рамо. Така. Што мислам дека секој вако од улица да земам, може да ми каже да, да добар ти е филмот, да, супер, да, ти е, супер ти е. Да. Добро, окей, али што ти фалеше? Тоа ми мене ми треба. За собствена надоградба, не? Да, ја за тоа да ме тапша по рамо и ја мајка ми ќе ме тапша по рамо. Да, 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 нема проблем за тоа. А, би снимил продолжение на некој твој филм? Ха. Би се навратил на некој сетинг? За чудо би се навратил Directing Nonsense. Добро. Имаше едно кратко филмче што го завршивме со отворен крај. Сизиф. Тоа беше... Така. Ако можам да без го... Без неговата карпа. Да, да, ако можам да го кажам што е. Сизиф така го бутка камерата и еднаш му паѓа. И не може да го најде. Ова на, да, на Кале, да, го снимавме. И да доле у Скопје правим ова со луѓе кај ми е камерата. Со слика доаѓа, да, ова е камерата. Тоа и отворен е крајот, сега да, што не може да, да го најде. Не може да го најде, но се разочарува на крајот, но останува и продолжува. И затоа, тоа мислам дека ми е единствено со отворен крај. Затоа, затоа тоа е делото кој би можело да, да истрпи уште една епизода. Супер. А во поглед на независната кинематографија, односно снимање со мал буџет или со непостојачки пред се буџет, дали тоа подразбира наоѓање на креативни начини на заобиколување на овие финансиски препреки? Секако, да, во секој случај. Дали сите... креативно некако буди поголемо? Да, да. Да, еве сите филмови што ги имам снимено се без буџет. Така. Ама ја и вака така тврдам дека може да се направи добар филм, исклучиво добар филм, без буџет, со дали една локација, една соба, еден лик, со минимални средства може да се постигне неверојатен успех. Така. И пробам да го практикувам тоа, ама да и гледам дека си имам задржано околу тоа со последниве три филмови, дека тоа ми е во една соба се случува, така, со еден, така, двајца, тројца ликови. И сега пробувам да, да излезам од таа комфорт зона, да направам нешто, да напишам нешто по-скапо, да видиме како изгледа, како приказна, па после, после да видиме. Не пишувам сега конкретно нешто за снимање скапо, пошто е неизводливо. Да, да. Се надавам дека ќе биде во... Немаш визуелни ефекти ставено кои што треба да, да асоцираат и... експлозии и да, рушење на град, мислам. Експлозии, да. Али ева у Last Light имаше... Има. Да. Има во контекст на текстот, да. А, колку па е важно да се искалибрира приказната која што се пишува во рамките на расположливите средства и услови? Ова се надоврзува на тоа прашање со оглед на тоа што дали би пишувал за една локација ако би знаел дека ги немаш средствата, нели надворот да идеш од контролираната средина? Да. Дали да. Приказната ја, ја минимализираш и редуцираш во контекст на потребите? Да. Еве овие локации што ги имам користено досега, за нив се напишани филмовите, имам... Так. Знам кај ќе снимам и ќе го напишам за местото филмот, чак и во првиот филм за ликовите ќе го напишам, пошто знам точно кој ќе ми глуми. Кој ќе глуми, да, супер. Али, еве со овој краткиот филм што го спомна, краткото сценарија што го спомна, сега што го имам скоро напишано, проблем беше конкретно место во Македонија, но се викаме во зашто да го, да го ограничувам толку многу, добре, кога може по-обово да биде или по-целисходно на друго место. Да се снима. Е, битно е, и верици имам планина. Прво ми беше кораб. Така. Пошто визуално е многу... Богата е, како не? Фала Богу. И
си реков после можам да ја користам, а да не стои во сценариото. Не е битно, не, да, не е клучно приказната, не, која е планината. Не е пресудна за, за да, самата приказна. Да. А, кажи ми, што би променил за повеќе пари на некој филм? Што би си дозволил? За свои филмови? За да, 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 минати за, за едни филмови? Да, да, да. За едни филмови? За, за тие што ги имаш до сега снимено и за тие што би ги работал повеќе. За зелни ефекти. Така? Е, рецимо, Ес. Така, Гјаволот. Така. Да, Давар би му направил. Коса таму гори, зашто да? Фер. Не би ти дозволил без визуелен ефект тоа да го направиш. А од Давар и одно би го прифатил тоа. Ајде! Они надвор од снимање би снакал така. Така, така, би се нафатил. А, би снимал а, со повеќе време или помалку пари кога би имал во, во предвид? А повеќе пари? Нали? Повеќе така, време, да, помалку пари... По... Што ти е по-пресудно? Или повеќе пари по-малку време? Време. Така? Време е дефинитивно, тоа што е, рецимо... Тоа ти е по-голем лукс. Да, мислам дека не е, не е до толку важно кои са средствата, кога си ограничен со, со време и не можеш да го добиеш тоа, тоа што го сакаш, иако ги имаш средствата. Така. Значи, времето ти е пресудно. А, употребуваш а, slow motion, флешбек, сон во филм, би ги, упоме... би ги употребил овие елементи? Во првиот... Во Ace имам искористено еден вид на флешбек. Ние сакавме да спасиме првата сцена, не беше така напишано. И жалам што имам искористено, пошевот... Се, се придржувам уште до принципите е, за краток филм. Добро. Конкретно, кај што вика да има единство во време и простор и да нема толку трчање напред, напред назад во време. Да, да, да. Хаотично може да биде. Така, така. Не, немаш доволно време за точно, тоа. Точно. Или 15 минути да се, нема доволно време. А знаеш крај кога пишуваш своја сценарио пред да почнеш да го пишуваш? Или дозволуваш како што тече сценарио да дојдеш до сценарио? Различно е. Сега за сега што ги имам запиш... напишано сценаријата. Последна ова ми беше, не само и почетокот и крајот, целата приказна ми се, ми се откри некако. И го напишав во, во еден здив, во два дена. И после го делкав самото. А другиве ми се... Со зацртан крај. Сите почнуваат, можам да ти кажам, од некоја идеја, или од мисла, или добро, од парче од диалог, врз така, која се гради остатокот од сценариото. Добро. И можам да кажам дека така може една од една мисла да се развие цела сцена, па друга сцена па да се смени првичната. Ама се додека го има, има таа искра, ќе се заврши проектот. Така. А која па ти била најтешка писателска ситуација? Каде си имал најголема дилема? Соработување со други некако, мислам дека често има огромни пречки. Океј. Кај што не може да се да се да се согласиме на некој работи, па тоа знае да води кон кон тоа да испадне лошо сценариот, ама или ја главно со млади имам соработувано така, како така, мена. И може да уште не знаеме да комуницираме на да се најде заеднички јазик, да. А полесно ти е да пишуваш за лик близок до тебе или па далечен? Колку истражуваш во себе? Предизвик ти е да, да пишуваш антагонисти, протагонисти, што ти лежи повеќе? Како автор? Предпочитам антихерои. Антихерои, мислам особено. Вака и како омилен филм што ми е Джокер, мислам дека вубава представава зашто ми е омилен мене архетипот на антихеројот. Баш поради тие негативни карактеристики кои може да ги влучиме, но, но покрај тие негативни карактеристики има нешто во ликот кое што вреди да се да се истражи, да се навива за него, да се така, сочувствува со него. И поради тоа, ама да еве, сам си се внесувам. Неизбежно е тоа да, да се внесеш самиот. Многу ми е смешно кога ќе ми каже некој, па не, не правиш ти така, па фала Богу, са, не може, не може да биде не си ликот, не може да, сосем, сосемо страно да биде. Мора да, добро, некој парче мора да има от тебе. Точно. Рака, нога, срце, душа, нешто мора да, да има. Си направил некоја драстична промена во сценарио кое било на среде снимање? Си отворил дел, си заменил редослед, нешто? Вејс мислам дека нај, најбеше најхаотично, сигурно. Не памтам конкретно, ама таму имаше и сомнежи меѓу екипата, со права. Со права околу како се изградени ликовите, добро, како тече приказната, што се случува. И не можев да изреагирам поради тоа што
не можам. Можам да изреагирам, само мисла дека нема да биде паметно на полов филм да минувам толку работи што ќе биде невозможно да се постигне некој континуитет, некој континуитет, mm-hmm. некој задоволителен резултат mm-hmm. на крајот. Mm-hmm. Добро. А би адаптирал туѓо сценарио како режисер? Одма. Ја чак и барам. Така, не си значи врзан да биде она комплетно авторство. И би сакал исто така мојот сценарио некому да го друг дадам. Да го режира. Да. Особено тоа што Данил Хармс го имаше адаптирано, претпоставував и затоа и го поставив во прашање дека не ти е, не ти е проблематично друг автор. Не, во никој случај. Добро. А се крата сцени од снимање ако се нема време во текот на денот? Или ги преместуваш за друг ден? Не сум наешол на таква пречка, али затоа не можам да кажам, само пошто почесто имам завршувано пред време, отколку на време. Окей, супер. И така да продолжиш. Сосема не сватано ми е тоа. Одлично. И никогаш да не треба да се соочиш за тоа. Работен наслов на филм си имал некогаш кој што си согледал дека не е соодветен од постоечкиот? Работен наслов? Да. Кој што си го променил? На постоечки или еве рецимо на сценарио што... Кога си го пишувал сценариот или на крајот? Така, да. Да не си го искористил тој наслов, меѓутоа делото да си го именува со друг. Мислам дека, па сите сценарија што ги пишувам, на почетокот сите ми се со working title, добра, со таков привремен наслов. И најчесто се хумористични. Добра. Тоа ми помага со креативност да земам да напишам. Ево, особено пошо си фантазирам кога ќе го направам филмот, ќе гледаат и ќе им кажам и ќе напишам да се знае добро кој бил привремен наслов и за некоја трагедија, не знам, убиство со кузне како, кузне какви работи со предавство, со такви интриги. Добро. Да биде е него каде да се вика филмот. Да. Така некој банално. Да. Банално што нема смисла, чак е такво анахроно, ти очекуваш таков филм да се вика пред 100 години како триумф на гордоста, некој комичен филм да биде, такви работи. Тоа мислам дека многу ми пали. Супер, тоа говори за хумористичниот пристап пред се. А правиш лукбук, мудбук или работиш со книга со снимање како по можност правам мудборд на почеток, па после со кинематографот, со помош на сториборд артист, што јас не сум толку спретен со рацата во однос на сликарство. Правиме сториборд, мислам дека тоа е многу важно. Да имам некаков увид како би изгледало. Така, како би течело. Така, да видам како... Пошто е така што кажам, не сум толку уходан во однос на кинематографија, ми помага да видам дали сакам тоа да го прикажам. Супер, а си снимал хронолошки? Да. Добро. Окей. И тоа е луксус. И тоа е луксус. Да. Да, со па Baking Tuesday тоа е една сцена, еден кадар, што така. И да сакаш, и да сакаш не се раскадрирува тоа. Добро. А другите филмови? Другите не се хронолошки. Не, се беше во како е најефикасно за снимање. Јас мислам дека првите 2 дена, 3 дена снимавме, првите 2 дена беа кај Давор во подрум. Окей. А третиот беше, или обратно, јаш не ни памтам. Окей, добра, ама не е хронолошки. Не е хронолошки. Лестат исто така не беше хронолошки. Супер. Directing nonsense била, повеќето била. Тие што биле пократки интервенции, најверојатно. Пошто како што било сценариото, така сме идели. Ја сам таму правев, ја и глумците, и снимам, кажам... Некогаш и самиот си таму во пред камерата, кога треба да се влече некоја метро, некоја лента низ градот и низ космосот и универзумот. Или па може би треба љубов да изразиш на некоја клупа, се разбира. Тие се тие функции кои што си ги само задаваш во некои филмови. Па кој си режисер, зашто да не? Така, нормално. Тоа е секогаш плюс за филмот. Кој аспект на процесот на снимање најмногу ти се допаѓа? Предпродукцијата, самата продукција или постпродукцијата? Тоа што не би можел да кажам конкретно, али... Што се пронаоѓаш? Во создавањето на приказната, во предпродукција, би сакал да кажам. После на второ место е продукција сигурно, пошто немам толку искуство колку што би сакал. Ми се оди на сет, ми се работи на сет. Добро, окей. И, фала Богу, на самиот крај кога сме во киносалата на проекција. Супер. А во поглед на рецепцијата, кажи ми каде ја гледаш иднината на филмот? На големите киносали, филмски фестивали, стриминг сервиси?
Тоа е тешко прашање за еден аматер. Океј, добро, како гледач? Како гледач? Еве, во однос на тоа, јас како конзумирам филм, мене ми е претежно на стриминг сервиси, на стриминг платформи. Така. Ама, не, ако има некој добар филм, ако имам усет и не ме зајабе, не ме зезна филмот, дека е лош, би сакал да одам во кино, гледам што почеста. Така. Кој што тоа е сосема друго е. Тоа е, не го кажува, и на факултет. Така, имавме ние различни предмети за конзумирање филмови или серии на телевизор и на голема платна. Супер. А откако ќе заврши фестивалскиот живот, се прикаже на сервис, на телевизија, на фестивали, се остави примерок во кинотека, македонските филмови постепено исчезнуваат. Сега сметаш дека е потребно некоја платформа, не знам, као Синескор или некоја си друга подлога каде што ќе останат филмовите за идни генерации да ги погледнат, барем во дигитална форма? Зошто се губи трагот на делата, например? Може би поради тоа што не се толку добри како прво, не се толку впечатливи. Еве, ќе отидеш, или често ќе отидеш на филмски фестивал и јас одам таму и очекувам лоши филмови. Окей. И тоа со ниски очекувања приоѓаш, добро. И ако некој стварно ми сграпче внимание, тогаш би сакал такви филмови да останат. Okay. Има неколку филмови, е награда од Лидија Мојсовска. Така. Мислам дека за тој ми е единствениот македонски филм кој би кажал дека е добар. Супер. Што не е... Кој што не е достапен, например, моментално, ако сакаш да го гледаш, не можеш да го гледаш. Стварно? Јас па баш го гледав на YouTube пред... Го има ставено на... Да, како дел од Cultures, филмскиот фестивал, ги имаат, ги прикажуваат на YouTube. Привремено, најверојатно, во Cultures. Не сум сигурен. Окей, добро, добро. Може би грешам. Така што дел од нив, кој што не се може би достапни, а за идни генерации ќе сака да и погледна. Сметаш дека има потреба од тоа? Дефинитивно. Архивирање некако? Да, нема никаква штета во тоа. Пошто знам од Англија, BBC и British Film Institute имаат големи инвестиции во зачувување на такви снимки. Како што треба. Да, така е. А колку интернет пристапноста на филмовите развија верзија или попрекува потрагата по правилниот избор во таа шума на информации? Сметаш дека има некаква потреба од уредување, од посочување со оглед на тоа што има премногу филмови кои што се продуцираат денес? Треба сигурно, само не сум толку сигурен колку би биле успешни во тоа уредување. Пошто интернетот, колку што е добар, толку и се има лоши страни. И секој би можел да биде уредник на филмовите, мене тоа највеќе ме плаши. Не можам да... Не би ме дозволил на било кој да биде во таа улога. Така. Тоа што има голема одговорност, нели се? Огромна, да. Да, ти треба да одредуваш тоа како уредник во телевизија. Да, мене не е тоа. Чак и поважно, пошто многу повеќе се гледа на интернет овие денови. А што се смени со филмската индустрија денес по короната, по ковид кризата? Сватихме, мада повеќе американци ве сватија колку е необходно да можеш да снимаш филмови, инако се доаѓа во застај. Така. И тоа физичкото присуство, дека, мада додека страдаше филмската индустрија, мислам дека анимацијата не страдаше до толку. Не. Се работи, нели, во затворено, така што се монтира, не е, така, не е проблематично. Може би, во однос на продукција имаше застој, но во однос на конзумирање имаше многу јак бум, пошто так, сите сме дома. Сите се дома, да. Сите гледаме по да? Нешто. Што ќе правиш дома? Да. А какви филмови сакаш да гледаш од домашната продукција, а какви не? На какво светло сакаш да го видиш македонскиот филм во иднина? Би сакал да видам два филма македонски. Првиот да биде ненужно во тој редослед. Добро. Да биде класичен, со класична структура, да биде едноставен. Добре. Најважно нешто што може би не сме видели на некоја на македонското платно, али е добро познато во Холивуд. Добре. И исто така некој глуп бади комеди, пошто ако можеме тоа да го извадиме, мислам дека можеме, тогаш можеме да си признаеме дека сме доволно добри да се нафатиме за посериозни теми. Так, да так. Не мора да прво да научиме да одиме па да трчаме. Така. Кажи ми ова прашање. Секоја што те со тешка мисла го кажувам, меѓутоа, ајде, и машки и женски режисери ги прашувам за тоа. Male gaze и female gaze, дали
сметаш дека постои и каде го забележуваш? Тоа е тешка тема, особено. Да, знам. Затоа и не сакам да го поставам, меѓутоа ето. А пази, на факултет учевме, имавме предмети филозофија и Симон де Бовари учевме, па затоа... Супер. Има сигурно игра улога, но мислам дека е премногу исполитизирано, ева конкретно на Западот. Mm-hmm. Добре. И исто така, ако е непотребно, ако е непотребно во однос на приказната, mm-hmm. за како е женското или машкото гледување на филмот, тогаш не би требало да постои како некој фактор кој ќе смени приказната. Така. Ако постои, фала Богу, пошто како има зборано, има читано некада дека добри ликови се унисекс, можат или машки или женски да бидат, освен во одредени места, кај што мора да е тоа, нали, мајка како што носи дете или... Ето тоа би требало да биде некој солиден, добро напишан лик. Mm-hmm. Да биде свој, без да биде својот пол. Так. Ама и околу тоа не сум сигурен, така што нема фаќа за збор. Okay. И јас уште лупам. Сите учиме за оваа тематика и е многу дискутабилна. Ја отворам, ја затворам со секој гостини. Не знам колку сме попаметни по разговорот со сите, меѓутоа ја поставувам заради тоа што екзистентна е на светско рамниште и многу копја се кршат околу ова. Така е, за жал. А не треба да биде, заради тоа што квалитетот на филмот треба да биде пресуден. Според мене, барем. Пред се, ако е добар филм е без разлика. Од која гледиште ќе се разработи, тоа е сосема друга тематика. А колку видеоспотовите и рекламите може да му помогна на еден режисер да остане во форма и колку може да експериментира во нив? Тоа е добро видување, баш се останува во форма. Добро. Сам не знам која форма би била мојата, пошто прв спот снимив сега пред 3 дена. Добро, супер, свежо е. Убаво освежување беше, така? Согласувам. Во кондиција те држи? Да. Особено и те развива визуелен дел, тоа... Тоа е најважниот аспект, чак и може повеќе спотови треба да снимам пред да се вратам на филмот. На филм, окей, значи ти дозволува свој печат, свој подпис да внесеш, да интервенираш авторски или зависи тоа сепак од... Зависи од клиентите, мада со дечките со кои што соработував беа искрени, беа топли. Супер. И нив им беше прв спот и се согласивме нели што е најдобро за приказната, за тоа како ќе се прикажа песната, како ќе се прикажат тие. Okay. Нека тоа ќе иде и тоа ни беа задоволни, јас бев задоволен, екипата беше и за повеќе од тоа значи. Не можам да барам. А само да напоменеме за кој спостанува збор? Во работна бендот, форма? Бендот сега привремен, привремено се викаат Манас. Добро. А песната е Намера. Добро, одлично. Значи во престојниот период ќе почекаме да го добие своето објавање. Бидете во очекување, дечки. А би работел документарни филмови? Јас спремам документарен филм сега. Одлично. Да. Хајде. На што може документарниот филм да го подучи еден режисер? На тоа како да се бави со бива со реални теми, со постоечки проблем, со постоечки приказни. Така. Со тоа да не, мислам дека еве мене најголемиот проблем особено која гледам приказнава, која слушнав за баскета филмов, за една за мало тука во Скопје, улица Алжирска, тоа Тафталиџа ми дадоа. Така. За како после земјотресот се населуваат таму деца. Uh-huh. И од тие деца огромен дел стануваат врвни кошаркари. Okay. И на домашен терен и во странство. Но пред се стануваат добри луѓе. Јас кога седам таму, пошто они сите повеќе голем дел си се таму уште во малото. Така, така. И кога седам пред нив, кога ми раскажуваат, си викам ја не смеам да го пропастам ова. Ќе биде што те и мило ми е и се осеќам почестен што ме нашле мене, мислам што ме нашле мене. Јас ги најдов нив. Така. Ама сепак се осеќам почестен да можам да ја раскажам нивната приказна. Одлично. Тоа е друг вид на задоволство е тоа. Дефинитивно и документарниот филм сценариото го трга во позадинска страна заради тоа што ја немаш се вкупната контрола над материјалот кој што пред твои очи се создава. Значи тука мислам дека отвара одредени вештини кои што треба да ги има режисерот за да има и трпение и осознавање и наблюдувачко око. Така што за тоа ми беше конкретно прашањето дали може да те подучи еден документарен филм на тие аспекти. Имам таква представа дека документарецот се прави во монтажа. Така. И
треба допрво да го направам, па да видам дали е тоа така. Добро, ќе го почекаме и тоа дело. Работен наслов има? Улица Алжирска. Улица Алжирска, одлично. Продукцијски асистенци на неколку домашни филмови, како што напоменавме, еден од нив е Деца на сонцето и ем. Кажи ми што може да се да научиш како PA на еден сет, дали е пресудно да се асистира на долгометражни филмови за да се добие впечаток како се работи воопшто на еден сет? Да, со тоа што би сакал да бидам дел од некоја странска продукција. Океј, okay, супер. Али во секој случај мислам дека дава добар увид на професионалноста која мора човек да ја поседува на сет, на таков голем сет. Така. Каде има одговорност која што се споделува нели помеѓу екипата. Да, да може да се одвива како пие или да може да се одвива секако што треба по план. По конец, да. Да, и ние сме најдоле у хиерархија, али ама таму се почнува. Да, да, да. Мислам тоа ми било единствено посериозно искуство. Беше мако трпно, но секој ден одев и доаѓав и си одев со пеење. Супер. Заради тоа што си имаш одговорност, меѓутоа другите треба да истрчаат работата, не само ти. Кажи ми, скрипт супервизор си на Прашливи цветиња, кои беа твоите должности за задржување на континуитетот и прибележувањето? Ангело ќе ме убие за него и тоа ми кажа. Добро. Дека во некои погледи може ова боља да биде, ама тоа е главно, барем на проектите на кои што имам работено, континуитетот е најважен кај скрипт супервайзер, пошто не е толку комплицирано во односот на комуникација со проф асистент за сценослед, за што се снима, кога се снима. Па тоа е како нели главната работа на еден скрипт супервайзер, да се прати што се случува и да има свој тек, да биде сигурен дека чашата е полна колку што треба. Така. Раката на девојчето ја фака чашата со лева рака. Така. А се заведуваат прибелешки кои што полесно во монтажа се користат или се земаат предвид во скриптата или не се практикуваат тука тоа? Јас го практикувам, добро. Не знам за други, немам видено како работат. Зашто може некој режисер да сугерира нешто и што би работело, меѓутоа не е напоменато во сценариото, ама на самиот сет, да за дадена сцена, таа белешка да има удел за како во монтажа да се фигурира? Мој принцип е со тоа што си има конкретни потребни информации, како која сцена, кој тек, време трајања. Си оставам простор за колку е добар текот, имам црвено, жуто, зелено. Добро. И пус за белешки, ако треба нешто пус за монтажа. Тоа е важно е во секој случај, затоа не знам дали ми имаат спомнато или имам видено, али го практикувам поради што сметам дека е важно. Дополнително наговестување за да му олесни работа, ако ништо друго на монтажира. Тако да. Се создаде некоја дилема да има веќе на хартија каде да се пресече или на што да се акцентира конкретно. Ајде да продискутираме за останатите твои остварувања. Directing Nonsense 2019-та, серијал на краткометражни филмови. Снимаш во боја, па потоа ги префрлаш на хроматски или работиш директно од црно-бело? Мислам дека првите 2-3 филма ги снимам во црно-бело пред да ми кажат, абе, можеш да снимаш колори после. Океј, добро. После монтажа да го ставиш црно-бело. Тоа за мене беше. Откровение, така. Добро. До толку бев неискусен. И, ама, мене, тоа не е толку креативен избор, кога шо би сакал. Да, ја не знам да работам колори. Мислам дека многу грдок изгледа. Не е поради тоа што се тешки темите, па да треба да делува мелодраматично или не знам што. Туку не знам да се снавам. Исто така не снимавме ни звук, затоа има нарација. Да, пошто да, кој ќе го чисти после звукот? Точно, као оваа ситуација, доаѓаат минувачи и во позадина ќе слушнеш еве сирени има моментално, така што тоа да го извадиш од аудиото, пара работа. Да, пара труд. Да, и заедно би сакал да продолжам со Directing Nonsense на повисоко ниво, но истиот концепт. Супер. Зошто се реши па да ги адаптираш кратките раскази на Данил Хармс? Каде ја гледаш убавината на неговите абсурдни дела? Во комедијата конкретно. Добро. Омилениот расказ од него мислам дека ми е со бабите. Како беше? Си беше една баба, си гледаше на прозор,
нешто се случуваше дола, таа отида понапред да види што се случува, падна и умра. Да, бе. Дојде втора баба, прашувајќи се каде е првата баба, и таа понапред на прозорот, и таа падна. И така е трета, и четврта баба. И додека да дојде петтата баба, јас отидов на пазар да видам како плета чал. И тоа ми... Таа ми беше момент, кога се викам, јако не го снимам, мислам, тоа го немам снимано, а да. Се разочарав. Гимаш разочара... луѓето што губат здивне, или тоа е да, горе долу, да, да. Варијација на тема, ај, да речем. Се разочарав кога го гледав филмот Хармш и македонска копродукција, така? Да, да, македонската копродукција, така? Да, да, да. Тоа е украинска, не, не. Руска или украинска? Руско-украинска нешто беше, да, и македонска, да. Се разочарав. Okay. Сакава да ги сплетат неговите приказни и неговиот живот, не е тоа добар фит. Зато што ги имаше бабите и гледачите, да. Ги имаше, меѓутоа да. Не толку ефективно постигнато, колку што кога би се работел само расказ, би бил абсурдно доловен. Тука затоа беше едно... сакам вака да продолжам, исклучи го со кратките приказни. Со случки мислам дека се нарекуваат, така? Така, така. А, зошто се одлучуваш да ги доловиш со нарација и музика, а не снимен говор од актерите, некој од нив... забораваат да дишат, а некои дел по дел исчезнуваат, нели? Тоа е еден начин да пробам да се одвам, да го одвам и гледачот од делото, да делува по-абстрактно на некој начин, ако можам да кажам, да, да. Ако има смисла. Така, така. Не делува природно, нема звуци некои од околината, нема, не е во боја. Точно. Ние не сме навикнати да гледаме во црно-бело. Да. И мисла дека тоа би придонало до абсурдот на приказните. И така, кога така. Би се развиле. И со тоа што имам повеќе слобода врз музиката и нарацијата, јас можам со моја интонација и со музиката на Лука или на Милош, и Милош така. Имаше правено на неколку филмови музика, така. Можам по-сигурно да го толвам тоа што јас мислам би одговарало. Така, емоционалната состојба што сакаш да ја постигнеш, не би? И тоа е емоција на музиката, да. Да. Секако. А неколку пати се навреѓаш на Сизифовиот мит, каже ми, што е тоа со што те плени? Во неколку филмови го употребуваш. Сизиф? Е, во почетокот на средно требаше да направиме некоја презентација, не знам зашто беше конкретно, час по-англиски. Така. Ја направив за екзистенцијализам, пошто татко ми предава филозофија. Интересно ми беше, ми фати око, гледав кои се други филозофии поврзани, и абсурдизмот беше одма таму, сега да ја прочитам нешто. И таман и ми го читавме тогаш, Странецот. Фатив да го прочитам и неговиот есеј за Сизиф. И тој завршил со тоа што тврди дека ние Сизиф мора да го гледаме како среќен во неговиот потфат, пошто тоа му е вечно мачање, ти ако не си задоволен со тоа вечно мачање, немаш некоја поента. Така е, животот нема смисла на крај крајава, ама тоа не те попречува да си создадеш своја. Што е целта у ствари на абсурдизмот. Да не оддали од физичкото од овој свет, да не извади го абстрактното и да не дозволи сами да се вратиме. Еден поглед во другата амбисот. Страна. Да. Во непостојањето. Во оригиналните Сизиф без неговиот камен, мерење љубов, кралот, значењето на животот, постмодерно си поигруваш со добро познати концепции и тропи. Колку ти овозможува постмодернизмот на хумористичен начин да ја видоизмениш приказната? Тоа ме боли малце, пошто имам огромно противење против терминота и против идеологијата. Добро. Постмодернизам, а и модернизам. Добро. Што е, рецимо, на некој планове, конкретно на филозофски. Но е, добро е тоа што дозволуваат вакви теми да можат да бидат направени од мали луѓе. Така. Од секој, затоа. Така. Инаку јас не можам да стигнам до овие теми, така. Да направам вакви филмови. Но пошто јас еве во моментов многу ме фаќа тој проблем, еве таа пречка кај што сакам некако да се надмине постмодернизмот. Добро. И на тоа најќе размислувам во моментот, па некако друг одговор не можам да кажам. И така сакам некако да кажам дека со тоа што го имаме постмодернизмот дозволува за вакви
теми да бидат направени. И поигрување, прецисно. И поигрување, фала Бога, таа сатира или критика, не би можела без неа. А си се соочил со предизвици при снимање на локации во контекст на временски непогоди или околината? За било кој филм или за Directing Nonsense? Па за Directing Nonsense највеќе пошто... Најмногу предпоставам, да, затој таму са... Мислам, претежно имаме екстериери снимано. Најголем проблем ни беше, како се викаше филмот, со Джинот и Джуджето... Давид и Голијат. Давид и Голијат, браво. Снимавме премногу касно, беше зима, негде 2 сата, 3 сата почнавме да снимаме и не фати темници. И едва го извадивме тој последниот кадар, иначе ќе требаше утре да се вратиме. Па ете, како што викаш, компромисис, нали, да. Време, времето го жртвувавме. Го хватиме тоа што требаше, да, да го хватиме тоа да може да се сними. И испадна го, интересно беше. Треба да извадам уште едни блупер за тоа да го продолжим стан. Да, ако ги имаш на располагање, добре дојде ни се. Тоа беше тревата ми никога, ја е корнеја, да. Што криеше ковчегот со... значењето на животот за тебе во краткиот филм? Музика. Музика со тоа што... Со тоа подкажување, со тоа што не ми е толку згодно да зборам вака пред толку луѓе. Да. Мене ми е дека... Значењето на живота за секој посебно, за секој лично. Да. И за тоа никој не можеше да го види туѓото значење. И го доживуваше тоа на свој начин. Ја мислам, што беше моето значење на живот? Турбофолк беше? Да, беше нешто фолк беше, да. За жал. Ама не е така, не е така. Сам си избра. Еј, сам си се ставил. Мене ми е, чак и ми е толку интересно ми е у филмовите да се ставам како најголемата жртва, пошто смешно ми е да се гледам така. Одлично. Убаво решено беше. И тоа беше со кршење на четврт зид решено, да. Беше инвентивно. И остави дебелиот крај во незавидна позиција. Они беа супер за соработка, морам како да кажам. Секогаш се добро и ако се работи хумористично сценарио, тие се врвен избор. Јас им снимав едно од видеата Аниме Part 2, ако го знаеш. Добро, окей. Тоа беше газење. Прво си помнат. Баш што ми спомна, ќе викнам на друго снимање. Ете, да се продолжи соработката, секако. Дајте музика 2020. Снимување на интернет во крај на светот. Ајдук кој што краде ланче. И влогерот во невидливите пријатели, ако не се лажам, и супер гений кој има одговори нели, на сечеја домашна. Се само неколку од епизодите кои ги напиша за првата сезона. Си ја гледал како мал и што значеше пред се за тебе работата на серијата, допирајќи ги денешните интереси на младите? Како мал ја немам гледано, никако голем ја немам гледано. Окей, добро. Не знам никако стигна до таа соработка, мислам дека ме препорача. Тоа беше супер, благодарам се ми за тоа. Колку што беа мој производ епизодите, толку беа и на другите сценаристи, а и највеќе на продуцентката. Добро. Продуцентката имаше огромен удел и тоа беше многу продуктивна. Напиша повеќе од нас. Тоа се тимав па по 4-5, ако не се лажам, тоа 6-7 си напиша. Окей, супер. Да. А на почеток немаше толку многу искуство, ли си сухо, да ја те си напиша. Браво за неа. И не можам да кажам дека сум најзадоволен, но... Што значи за тебе работата со младите и истражување на интересите? Немав директно... За сценариот? А, за сценариот, да. За такви ликови да пишуваш, со оглед на тоа што не си имал во другите филмови, нели, можност да пишуваш за такви ликови. Ја, може да се каже дека е ситком на некој начин. Така е. Мюзикл ситком за деца и добра пракса е. За да се научиш како треба да зборува одреден лик, така кој му се... кои му се репликите, гестикулации, да биде изграден и после да го носиш на друго ниво. На друго нешто, да. Нешто што никој не ја помислил дека би го направил тој, а би го направил. Би го направил. И децата вака што гледав после многу се... Интересни се за гледање. Како не? И умало вака ќе ги видам. Забавна е соработка, да предпоставам. Baking Tuesday. Кажи ми, зошто реши да не ја раскадрираш кадар секвенцата, туку да го снимаш филмот во еден? Не на продуцентката го пишуваше сценариото за тој филм. Добре.
Така што се неа мислам дека се договоривме. Незината идеја беше да биде еден кадар. Значи од почеток. Да. Добро. И тоа беше добра идеја, добро се изведа, добро го потенциравме со музиката. Добро. Што се развива така и што завршува комично кога се покажува на крај дека тие се чистачки после хитмен, дека си се хитмен ки си да, чистачки, да, да, така, чисто, да, да, двосмислен. Хигиеничарки, да, да. Напомена дека 9 и 10 и некаде теке тоа да, финалниот да, кој да, што беше избран за снимање, значи голем предизвик е. Сепак, за секој режисер, верувам, филм во еден кадар е макотрпно да го измисли и да го реализира на самиот крај. Мислам дека со Агим Абдула разговарав и тој има еден краткометражен филм од 15 минути во еден кадар, каде што на локација кој го има снимено и тој ми кажуваше со стравови, со изгубени файлови, со оглед на тоа што да, не можел да го најде подоцна филмот, се молеле дека некоја нив ќе биде вчитан. Сепак, еден кадар е. Ако тој кадар го немаш иде филмот. Да. Така што има посебен страв тоа снимање на филм во еден кадар. Кажи ми, зошто ти се останатите филмови на англиски, а овој ти е на македонски? Зошто потреба да говора ликовите имаш на англиски во другите, а мислиш дека е поразбирлив за странски гледач тоа или? Две причини са. Okay. Прво дека јас лично поубаво се осеќам како поубаво да творам на англиски, okay, попознат ми е јазикот. И второто, да, секако за странски пазар. Добро. Мислам дека повеќе има, повеќе адар ке видимо таму. Окей, а зашто бекин, ти сте беше работен на македонски? Поради тоа што не на си го напиша сценариото, така сакаше, ја немав ништо против тоа, убаво беше напишено сценариото. Секако. И полесно е тоа, ми беше една пречка што ја сватив отпосле. Ја поправив одмога да се похвалам. Добро. Не знаев дека толку ќе влијае, тој нашиот диалект, вака, македонски, која се зборува, така Tarzan English, што сакаме okay, да добро, кажеме, и дека многу влијае како се слуша еден филм. И затоа, после Ace, и тоа ше ми прашува на сет, зашто зборуват вака македонци, зашто на овој јазик. Така. И немам што да им кажам. Таков е скршен. Да. Таков си е нашиот. И затоа, вториот филм на англиски, а третиот, најболја, не се збори. Да, да. Се пишу, сепак. Ова е црна комедија. Кажи ми со кои се предизвиците со кои што се соочуваш кога снимаш комедија. Бара одреден тајминг, бара да биде разбирлива за универзални побуди. Како црна комедија? Да, да. Како црна комедија, како македонец, крв ми е да снимам црна комедија. Така е. И не се бега од тоа. Така е. Но мислам дека беше, повеќе беше во форма на На виц. Така една да, сцена, имаш сетап, имаш панчлайн и повеќе така се гледам како виц, отколку како филм за филм кој што е црна комедија. Океј. Okay. Еве лично да ме прашаш, не би сакал да го карактеризирам така. Добро. Да категоризираме. А за кого беа наменети колачите? За миризба, мислиш во филмот? Во филмот? Не беа за, како беше за теа, не беа за теа сигурно. Окей, добро. За мирисот, па мирисот е тетко. Да се прошири, да. Целеше да отвориш тема на врсничко насилство или па тоа беше само една причина за отпочнување на диалог? Извини, не те разбрав. За врсничко насилство што дискутираат помеѓу себе ликовите. А, да, да. Дека едно од децата е малтретирано на училиште. Да, да. Тоа беше како одскочена даска за започнување на диалогот или да се потенцира дополнително нешто имаше во подлабинско значење? Тоа исто така имаше две намени. Така да почне со нека одскочна даска, даска да биде секојдневен муабет како прво. Така. И второ да ги покаже ликовите како не пасивисти, туку да нешто што бираат некој по пасивен пристап кон агресивни ситуации. Добро. Да не бидат тепачки, да најмало рако. Медиаторки да последно нешто да се помисли човек е дека се убици. Така. Набенамуване изгаст. колку е важно да им дадеш соодвет на реквизита на актерките за да може нели Ангела Стојановска и Симона Спировска да се препуштат на улогите. По природно е за нив. За еве не конкретно за нив, туку за
за глумци, барам, пошто е, немам, ту, немам глума, но не можам да кажам некој глумење тоа. Мене полесно би било да можам да гестику, да користам раца или па побаво би било со некој предмет или нешто да можам со некој друг да, да направам нешто. Така што олеснува како прво. Супер. А зошто беа тие избрани конкретно? Тие две? Зошто те придобија? Мислам дека Нина беше одговорна. Тоа повеќе го гледам како незин, многу незин филм повеќе се се вложуваше. Не дека не се вложив јас, само толку многу даде таа што. Имаше убаво кастинг поголем, да. Да. Океј, да. Супер. Мислам, одличен избор. Не е фер од мене да кажам дека одличен избор е во секој случај, затоа прашав, мислам. Да. Нема никаква утка тука. Да, секако, да. Има убава хемија воспоставено помеѓу нив и разбирање. И читачките проби беа супер. Верувам. Добро се разви сценариото и хемијата, мада тие како да се работуваа претходно, како да се знае малку. Ето тоа придонесе исто така. Очигледно, тоа има удел. А ќе продолжат да убиваат, ќе ги вратиме повторно во акција некогаш? А, да, и дзвонам на Нина да ја прашам, ќе ти кажам. Добро. Не сум сигурен, мислам дека не. Да, okay. Мислам не. One time deal било, така, значи ова убиство нивно. Океј. Okay. Из 2020-та, најопасната игра на Макао што сте ја погледнале. На Мао. На Мао. Во таа форма која што ја напоменуваш, се игра на живот и смрт во ова Мао. Кажи ми, зошто баш се одлучи партијата на дјаволот да биде на оваа игра? Да биде со карти или со Мао? И со тоа, и со тоа. Зошто карти? Мао мене, како игра ми беше... Чудно. Чудно во тоа што со кој да ја играв, многу лесно се откриваше нивниот карактер. Вака чудно да се кажа. Така? Ама одма можам да сватам кој е нервозен по природа, кој е трпелив, кој е кјутлив, кој е плачко. Така. И поради тоа мислам дека е најсоодветната игра покрај шахот, еве што ги има Бергман. Во ред. Покрај шахот да ѓаволот да ја користи, да да видиме кои се тие двата лика и тоа не е доволно покажано приказната што е мој пропуст. Океј. Okay. За протагонистите зборувам. За протагонистите, да, и за таа и моќта на Мао. Моќта на Мао, пошто ние си имаме утепано со глумците на читачки проби, поеш игравме Мао него што вежбавме за филмот. Фер. Океј. Okay. Сепак не знаеме многу за нив, краток е филмот, не можеме нивните однесувања да ги добиеме до крај, така што... Би требало да можеме и затоа векам дека е мој пропуст. А колку па седмиот печат на Бергман имаше удел во создавањето на сценариото или па може би повеќе ти нејше здибеше во прашање? А, немаше, немаше го, јас го... Тогаш не го бе гледал. Не, знаев, okay, имав научено за филмот. Добра. Само немав седнато да го гледам. Добра. Ама Бергмановиот печат имаш, предпоставам некакво значење. Ако мислиш ти така, пошто не знам која... Ба, мислам дека неизбежно е, пошто два му ги има ѓаволот, таму ги има ѓаволот. Да, универзална игра е со смртта, сепак, на крајот на денот. Ја повеќе би го поврзал, Bill & Ted. Океј, фер. Да, и таму игра, таму поинтересно, ѓаволот таму не се дава, го тепаат колку беше 10 пути, он не се дава, не... Уште еднаш даеш една, даеш една, на крај, добро, тие... признаме тепавта. таму по-хумористични се тие, да, тие ликови се, бурлеска се, да, се, се игрите. Бурлеска се игрите и ликовите сами по себе. Подборници игра таму. А зашто се одлучи Давар да биде во функција на предизвикувачот на измамниците на дуел? И зашто баш во таков дотеран облик со бело сакој? Сакав да доловам ѓаволот да изгледа противречно. Како некој... Фин джентлмен, така плав. Така. Кој би помислил дека ѓаволот е плав, дека носи бело одело? Така. Ама битно имаше... Имаше рефлексија во очилата? Не, имаше очи... Од коза му ставивме очи што се леки. Леки, добра. Затоа доволеше така. Тоа беше многу битен момент. Мислам дека можевме повеќе да го покажаме. Така. Ја научи лекцијата... Покерашите, ќе измамуваат пак. Немам играно со нив од тогаш. Ама мислам дека си научија лекцијата со тоа што на крајот на филмот земат пијат пиве, што исто така се вика ейс. Мене многу голем дел од филмот ми беше пивото, амбалажата на пивото. Добро. Крафт.
Последна светлина. Зошто се одлучи да екранизираш пишување на прошлално писмо? Тоа беше најлесно да се опфати во некој филм што е под 5 минути. Мене причината за правење на филмот ми беше сакав да аплицирам за постдипломски студии во Америка и еден факултет, мислам дека EFI беше. Бара краток филм под 5 минути на дадена тема. Така. И темата беше тајна. И затоа се трудев толку да во сите аспекти од филмот да го направиме таинствен. Затоа и шесто така одлика на Дона што го спомна Караваджо. Сликар да ловиме негови слики, таков амбиент да се создаде како тој да е опколен од ништо, од празнина. Тој да биде единствениот и светлото да биде. Да биде, да. Да. Таа та комфорт зона, место зоната кај што најголемата опасност лежи. EFI на Ари Астер школот, значи таму има завршено. Само да потенцирам. Да, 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 да. На Линч си го викам цело време, па по преседен ми е. EFI, пер. Зошто е толку тешко да се напише дечкото со исекотини на раците? Односно, што знаеме за, за дечкото заробен во просторијата на, на мозокот, така да ја наречеме? Што го има доведено до тој чин да се обраќа до, до, до мајката воопшто? Што знаеме за, за дечкото, преце? И што не знаеме? Како што е во филмот, ние знаеме дека има самоубистени тенденции и дека ова е неговата последна таква тенденција. Така. И ние очекуваме на крајот да се случи неизбежното што мислиме тогаш, да се самоубија. И јас со тоа почнав, немав размислено повеќе, ме прашуваше Лазар, сакаше да знае, и му кажав дека повеќе е абстрактно во секој случај, дека сите се наоѓаме, мислам, тоа е повеќе од страна што се прави муабет за филмот, не е во диегетскиот свет. Така. Дека некако си се снашал таму, не знаеш како, ама ти си тука и се случува нешто што не би помислил дека би ти се случувало тебе и тераш до кај ќе те носи. Но крајот, ако можам, ако ајде, ти знаеш, до крајот го... Тој гласот на крај така. Е гласот на мајка му, што така, би сакал мајка. Јас да кажам. Да, да. Дека или обраќањето прво е кон мајка му, и мајка му го спасува. Мада тоа може на повеќе начини да се протолкува со тоа што он слуша гласови, не? Така, да, да, да. Не мора да значи дека тоа е физички да присутно или па е некакво представление кое што се појавува. Кажи ми, се измачува овој лик, препуштен на, на собствените мисли во Пандорината кутија, баш поради тоа сакаш и гласовите да ги вметнеш? Даска, ја прочита експликацијата. Добро, да. Да, тој е во Пандорината кутија. Со оглед нели е проголтано? Да, со согласовите, со темнината. И може да се каже дека колку што е во Пандорината кутија, толку и Пандора надвор од кутијата него му зборува со тоа. Само тоа е останато. Да, со последниот глас, тоа колку што може да биде надешта, толку може и Пандора од надвор да сака да го извади. Добре. Да го измолтне. Okay. Да го изведе тоа мачење што е... Од агонијата на која што е препуштен. А зошто мора да го направи тоа ликот пред да се изгаси свеќата? Што представува свеќата за тебе? Каква надеж? Нешто? Свеќата мене ми представува оганот на Прометеј од грчка митологија, okay. Кој ја... Знаење. Носи, да, кој ја носи од Олимп, ја враќа на луѓето. Го враќа знаењето, ја враќа светлината. Е сега тоа таа мачнина, сета таа болка, тие гласовите, тие не би можеле да ги видиме, да ги или да ги слушнеме доколку би ја немале таа светлина, така што тоа е катализатор. Меч со две острици, со две острици. И повеќе во дадената ситуација. Зошто па одлучи да пишува на англиски и сметаш дека е доволно јасен ракописот? Не, не сметам, тоа мислам дека требаше да се представи со субтитл, дефинитивно, пошто повеќе ми имаат кажано дека... Мада мене не ми е толку важно во приказната, мене ми е важно дека прво дека пишува на мајка му Добро. И после дека се мачи со пишување. Так.
и толку. И после само мислам дека е потенцирано кај што пишува до Voices гласови. Така, и гласовите тоа што го кажувате да. Е напоменато во самиот текст. Да. А, сепак, дали е предизвик да се работи филм без класична нарација, со оглед на тоа што во Direct in Nonsense имаш класична нарација, нели? Оде вака ја немаш, исклучен си буквално од секаков тип на, на помошање. Нарацијата ми беше мене вид на помошни тркалца. Добро. Кога не знаев да додавам некоја ситуација, ќе си ја објаснев што е тоа го како почетник. Многу полесно. Затоа се си имам тргнато, а тоа е гледам што потешко да, да биде творењето. Предизвик си даваш. Да. Супер. За да стигнеме до нешто поинтересно, по-убаво. Нешто по-значајно, тоа ме најбитно ми е по-значајно. Окей. А со што сметаше дека Лазар Христоф е вистинскиот избор за носачката улога? Со него прв се видав. Добро. Одма знаев дека него ќе го изберам, пошто кога ме гледаше во очи, имаше, јас се викам, Пол Павел таков филмот ликот, да, да. Викам, он таков поглед би имал. Со погледот. Дека, да, исклучиво, не исклучиво, имаше и сите други карактеристики кои ги поседуваше. А штета што го ставив во филм каде нема зборување, диалог мислам дека му е една од јаките страни. Аха, па, тоа нема може... да дознаеме да, за овој може филм. Да, евентуално може да дознаеме, да. А зашто па ти беше важно да не изговори ниту еден збор ликот? Како прво, поради тоа што беше уште една пречка за мене. И како втора дека многу по-абстрактно ќе делува. Добро. Како да не е вистински лик, како се да се случува во нечи ум. Така. И да повеќе да оставам простор да покаже дека го боли, а не да кажа. Аха, добро. Show and don't tell. Зошто се одлучи да употребиш визуелен ефект за појавување на испишаниот текст? Не се усекав како да имам некој друг избор, да ти кажам права. Вака и сега што ме прашуваш, не знам како... Како би го решил на да, друг како друг че би го извел. Освен со cut away color и да одеднаш магично да биде испишан лист. Не, тоа... тоа... Мислам, изборуваме ако сакаш да заобиколиш ефект. Ефекти? Да. Единствено, тоа ми падна на памет. Како би, би избегнал, меѓутоа нужни не се. Сметат, да, нужни не сметаат, да, да, да. Нужни се. Кога се вака необходни, како што викаш, не сметаат. Така. А колку ви беше тешко да го осветлите воопшто просторот за кинематографера ката Дона Дамеска и асистентот на режија Батока Нивирех? Колку беше пресудно да, да надвладее темнината и колку ви беше важно со светлината да потенцирате одреање? Главната борба беше во пост, во ова колор. Добро. Дона супер си се снајда со осветлување на, на сетот, многу добро излеза, но после имавме проблеми околу, околу колорот, пошто Дона го правеше на, на еден компјутер, па на други монитори не излегуваше така. Аха, добро. И требаше некоја златна средина да најдаме и да го гледаме, да го, пошто ја би сакал да го носам еве на Дона лаптопот, да покажаме колку добро го направило на колорот. Добро. Ама за, за жал имаме само оваа верзија, тоа беше многу по-мрачно, што е овој сега. Добро. Значи се инсистираше на, на тоа да се задржи мракот и светлината да, да акцентира. А, монтажата Владимир Владимиров, ако не се лажам, ја, ја работи. Тој ти е и често работник и на другите филмови, дали како асистент, дали како монтажер. Кажи ми, во поглед на монтажата, колку беше важно да се дозира гледачот со потребните податоци за протекот на мислите, или па дали имавте дополнителни кадри кои што ги успоруваа ритамот или обелоденуваа, може повеќе од колку што треба за ликот? Збориме конкретно за Last Light. Да, да, да. Во поглед на дозирањето ми е прашањето. Со оглед на тоа што неговиот... не ги покажуваш вените, мислам. Да, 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 неговиот кат, неговата верзија беше пократка од финалната. Добра. Јас цело време инсистирав да биде подолго, да трае, помачно, да, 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 да го видиме поубаво, нека, то, особено сцената, тој кадарот када, када целосно полудува, така. Лазар, тоа сакав што подолго да трае, да можеме убаво да го, да, да го измолзиме тој момент. И тоа, тоа е... Значи, дополнително додававте од иницијалниот асембли кој што го има, направено Владимир, значи сакаше да трае. Да, менувавме. И... По екстензивно оддишка да има. Кога. Имаше, на почетокот ни беше планот да почнеме со... Еве, широк, колку што може да биде широк во таква просторија. Да.
но сватевме дека много по-добро би било доколку светлината е прва и после тоа се следи одма жилетот. На купенците, да. Имаме свек, имаме жилет, имаме човек. Нешто не е нешто треба. Да, да, да. Нешто веќе се надевам дека тоа се задоволи. Музиката е на Лука Јанкуловски, не го напоменавме и во текот на разговора, таа е елегична, но и прогонувачка од друга страна. Правена беше откако го снимивте материјалот или па... Откако, да. Што селевте со неја воопшто по снимите? Како таа го надополни искуството гледачко? Голем дел од мачењето на ликот беше низ музиката. И еве имам пишувано, дипломската ми беше за тоа, за како музиката... Низ Кјубрик, низ неговата револуција во 2001 филмот, не е некој површен звучен материјал, кој што доаѓа од страна на филмот, туку влегува во самата приказна и дека наративот не би бил целосен без музиката. Без Заратустра, да. Тоа го практикувам јас колку што можам. Се мачавме, имавме неколку 5-6 дена. Тоа е 5 дена. 5 дена седевме заедно. Мене немаше да ми текне, него немаше да ми текне, да него му текнува работа. Добро, јас ке му кажам ова повисоко, ова по-ниско, по-маца ноти, повише ноти. Не, беше по-софистицирано се шалам колу тоа. И првата ноќ до 4-5 сабајле останавме, ништо не текна. Ден пауза, него одма му текне и ајде. Се вратихме на работа. И јас сум задоволен. И он е задоволен. Силапна награда, како да не е задоволен. Да, тоа е најдобар показател, ако ништо друго. Филмот веќе ја добинели наградата за оригинална музика во Бодрум во Турција. Колку ти значат воопшто наградите? Добар мотиватор се. Не би рекол дека се репер за квалитет, но убаво е, нели, ќе те спомнат го. Кога го прикажуваат твојот филм, како да не си задоволен. Те тера да правиш повеќе, како да не е бадијала твојот труд. Да. Каде ќе го бара својот фестивалски живот филмот? Каде што може. Добра. Главно вака на филм Фривој што има публицирано, очекуваме повратни информации уште 30-ти на фестивали. Добра. Што... Дел од нив Македонија. Дел од нив Македонски, да. Надежен сум. Супер. Ќе си заживе на нивните репертуари. Сметаш дека ќе биде разбирлива оваа проблематика за странскиот гледач? Тоа е гледал да го направам, да биде... Ај, повеќе тоа. Гледам, пошто сметам дека филм треба да биде разбирлив глобално, не само на наше ниво. Мислам дека ќе биде разбран. Особено имам пратена на повеќе луѓе, че мислења многу го оценам. Психолози, на менторот, на факултет, сите го имаат пофалено во тој аспект. Во тој аспект. Е како добар старт за надежен уметник. Имаш недоработени сценарија кои што се оставени во ФИОЕПЕ? Може да некој 5-6. Така? Да. Причина за нереализирање или недоволен... Преголема пречка. Не можам да решам некој проблем околу како треба да теше приказната или како да биде ликот. И поради тоа ги оставам, не ги оставам нели once and for all туку. Добро. Не се значи доедени до продукција, значи сепак се не, не се ни готови сценаријата, не се ни готови до пола се можам да кажам. Така. Но во иднината би им седнал пак. Друг човек за 2-3 години, да. Да. Идни проекти, што може да очекуваме од тебе? За снимање или за документарниот? Сигурно. Добро. Видеоспотот за... Видеоспотот. Сега ќе монтирам, вечерва ќе монтирам уште еден друг спот. Добро. На еден мил другар од основно. Супер. Понатака... Кратки филмови? Да, кратки филмови имам повеќе надеж за соработка со други филмаджи, да не биде нужно мој проектот. Окей. Така што највеќе кон тоа цело. Дали соработка преку сценарио или продукциски, чак и постпродукциски како супервизор на музика е конкретно. Одлично. Ти целом кон таа улога исто така. Одлично. Кажи ми што последно си прочитал, слушнал, погледнал да препорачаш филм, серија, книга. Што за плен? Еуфорија ми е врв. Како ти се допадна тие две епизоди што ги извади оваа година? Не ми се допадна толку
колко што ми се допадна остатокот од серијата. Добра. Мада тоа е добар пример на како се пишува диалог. Еве, пошто си имам репер, нели, првата сезона, ова беше спласната, но диалогот ме држаше. Ме држаше цели 50 на минути, мислам дека беше. Така една локација, 20 ликови, и тоа е, нема ништо повеќе. Тоа беше Тантре. Солидно беше напишано, солидно. Веќе Левинсон и тоа како е исчеличен за запишување на диалог. И многу влијаат кинематографите во Еуфорија. Како не? Много. Боите бликаат на сите страни и ги контролираат максимално. Целосно друг свет гледам, кога гледам серијата. Филм? Филм. Што ти оставило последен впечаток? Негативен или позитивен? Очигледно оставило впечаток. Па ни за едно, ни за друго немам одговор. Добре. Може да се навратим на ова? Ајде, да. Ништо што те пленело во последно, дали си го погледнал? Дали да го спомнам, тој краткиот документарен филм беше... Го дискутиравме? Да, го дискутиравме. Во Сараево во 2015-та, не памтам кога беше. Пред неколку години имаше еден краток филм, германско-италијанско и за чудо македонска копродукција. Okay. И филмот беше за Скопје 2014-та, режисерот беше германец. Германец, што си има родено во Сараево, ако не се лажам. И за Скопје 2014-та беше проектот, но тоа му беше само почетна точка, отскочна даска, за да може да полука по македонскиот народ, по културата, по идентитетот. Страшно. И сега, мене не ми е да го бранам проектот Скопје 2014, туку не може така режисер, не само да нема скромност или да нема представа за која одговорност има, туку да користи уметничка креација така, за да создаде нешто што е... Малте не пропаганда. Пропаганда. Пропаганда во секој случај, само мене ми е пострашно што е деструктивно, што нема некоја позитивна цел. Не можам јас да видам во делата. И тоа е одвратно ако се кинапира филмот и да се користи за тоа. Не смеја, да. Се злоупотреба. Не смеја. А чак и ние на факултет имаме учено и германски режисери од Третиот Рајх, што се успешни, што се солидни, што знаат како да направат филм. Пази, ако тоа, ако нивната пропаганда може да се нарече дека е креативна, дека има артистичка вредност, да. Тоа што да кажеме за ова? Мада треба човек да го гледа филмот и да си одлучи. Не така, може, така, може така. Вака до кога сакаме да збиваме. Во ред, во ред. Фала ти многу Иван што беше дел од емисијата. Извини вака што сите временски непогоди ги преживеавме, ама убаво беше барем да седнеме и да го направиме разговорот вака пријатна среда. Прекрасно беше. Фала ти така. За времето. Ти посакувам многу успех со Less Light и со останатите твои филмови да си го најдат својот пат, да си меандрираат по филмските фестивали, да заживеат за нив и да може да дискутираат луѓето за убавините кои што може да ги помине. Јас сум Златко Јерески, го затворам 474-тиот гримуар на Данте Макабри и го враќам на полицата кои останатите изданија кои крија тајните на универзумот. Чао!